Кърлежите се вистинска опасност по здравјето на домашните миленици, особено во овој период од пролетта, кога тие се повеќе во природа отколку во затворен простор. За препознавањето на симптомите кај животните нападнати од кърлежи во рамките на контактната емисија „Песна или проблем“ на ТВ Стар говореше директорот на Штипската ветеринарна клиника, доктор Крсте Митев. Сите куќни љубимци подлежат на галење, односно на преглед после шетање по парковите. Тие се гледат, воочливи се, тоа се црни точки во големина различита, што значи од големина на просо до големина на ситен граф. Се наоѓат на долната страна на вратот, се наоѓат околу ушите, се наоѓат во ушите, под пазувите, во ингвиналната регија и на горниот дел од кичмениот столб. Доколку сопственикот забележи кърлежи на домашниот миленик, да не ги вади сам, предупредува Митев. Немојте да ги вадите на сила кърлежите, бидејќи тие се запиени со своите две рилца во подкожјето на кожата на вашиот љубимец. Во колку покушате на сила физички да го извлечете, практично да се спасите од него, верувајте, сте направиле поголем проблем. Што ќе се случи доколку сопственикот сепак го стори тоа? Доваѓа до интоксикација на целиот организам. Добро. И во таква ситуација може да дојде до умирање на кучето. Губење на поголема количина на крв, доваѓање до негова апатија, зголемување на температурата, губење на апетитот и доваѓа до угинување на животното. Советот на ветеринарите е задолжителен детален преглед на животното по секоја прошетка во природа. Ова е најефикасната превентива за навремено негово третирање против кърлежи кои знаат да направат и проблем на човековото здравје.